Преспанското езеро ќе исчезне и ќе ја доживее судбината на десетици езера во светот, и тоа за помалку од 40 години, доколку не се превземат итни мерки. Научниците со црни сценарија за второто по големина природно езеро во Македонија. Покрај климатските промени и неповолната хидролошка состојба, причина за ваквата апокалиптична состојба е и човекот, но и инертноста на институциите во трите држави кои го делат. Стратешкиот акциски план за управување со Преспанското езеро од денешен аспект е тотално неупотреблив, оти е стар 20 години. И тоа што истиот го содржи воопшто не се применувало. Најбитни беа за нас, а тоа е да се ревидира стратегијата за одржливо управување со подрачјето Преспа парк, односно која се однесува за Преспанското езеро. Првата генерација на таа стратегија, односно на тој акциски план како стратешки документи, тоа е 2005 година. За жал, од многу причини за кои сега не е моментот да се навлегува во анализа за тоа зашто ништо од тоа не е спроведувано. Без усвојување на нов стратешки документ кој ќе ги опфати сите фактори кои влијаат на состојбата на Преспанско и без формирање на банка на податоци, ние нема да имаме релевантни информации за натамошна анализа, врз основа на која би предвиделе некакви мерки и активности, вели Ајман Ал-Маала. Сегашната состојба е многу загрижувачка, затоа што од 1963 езерото изгубило 60% од својот волумен, а квалитетот на водата е се полош. Во услови кога пресушуваат дел од реките кои го полнат езерото, водата неконтролирано се користи за наводнување во трите држави – Македонија, Албанија и Грција. За илустрација, во Преспа во една сезона хектар јаболков насад има потреба од околу 3500 до 3800 кубни метри вода, а се користи двојно повеќе, односно околу 8700 кубни метри по хектар. Наместо да имаме потрошена вода за наводнување од 16 милиони кубни метри на годишно ниво, ние во 2024 имавме околу 36 милиони, што е катастрофално, вели Маала. Резултатите на релевантните научни институции за квалитетот на водата се загрижувачки. Таа е помеѓу втора и трета категорија, но на одредени подрачја има висок степен на загаденост. Покажува на еден тренд на загадување на водите во Преспанското езеро, кои се за жал резултат на прилив од сливното подрачје. Значи не потекнуваат директно од водите во Преспанското езеро. На одредени локации во сливното подрачје, кај што имаме притисок од отпадни води, кои случајно, не случајно влегуваат во сливното подрачје, покажуваат на голем степен на загадување, може да види четврта и петта категорија. Општина Ресен ќе изгради канализацијски системи и прочистителни станици, но без свежа вода, подобрување на хидролошката состојба и намалување на експлоатацијата на вода за наводнување нема спас за Преспанско. Повеликувањето на водата долж брегот е од неколку стотици метри, па дури и до над 5 километри. Властите од сите три држави подитно да седнат на иста маса и доследно да ги спроведуваат законските мерки и активности хармонизирани согласно рамковната директива за води на Европската унија, вели нашиот соговорник. Само за 4 месеци водата е драстично повлечена. Покрај брежето може да се забележат километарски цевки и системи за наводнување.